Во нашата држава денеска, 1 октомври, започна учебната година 2020-2021. Повеќе од 600 училишта започнаа со физичко присуство, имаат дозвола, затоа што најголем дел од нив се подрачни и мали училишта, во останатите започна онлайн наставата. Во ова училиште можевме да видиме комбинирано. Имаме дечиња кои што одат со физичко присуство од прво до трето и од поголемите оделенија одат со онлайн настава, но видовме дека и во од прво до трето родителите одлучиле да некои од дечињата не влезат со физичко присуство и се одвиваше паралелно и онлайн наставата. Многу е важно да овој процес биде поддржан од страна на сите. Како што видовме, градоначалникот и многу градоначалници во нашата општина го поддржуваат овој процес. Тие навистина создадоа услови во училиштата, и интернет, и техничка опрема, затоа што на тој начин се подготвуваат наставниците и училиштата за да може да се дигитализираат и модернизираат. Но исто така видовме и дека тие се опремуваат и со дезинфициенси и со системи за прием на децата со физичко присуство. Затоа што е навистина важно да и тие училишта кои што имаат физичко присуство ги почитуваат сите протоколи. Тоа директно придонесува кон заштита на здравјето на нивните ученици, но и населението во општината, а со тоа директно влијае и на јавното здравје. Ова е посебен ден што децата, првачињата, ќе го паметат целиот свој живот. Сепак, мора да признаеме дека оваа школска година не личи на ниту една од претходните. Заради пандемијата од коронавирусот, оваа година и во училиштата ќе се спроведуваат мерки за заштита на здравјето на децата и на наставниците. Сакам да напоменам дека за прв пат во државата воспоставуваме вака гломазен онлайн систем и тоа го правиме за исклучително краток рок. Ќе се спроведат сите потребни и максимални уселби за да се помине без или со најмалку можни проблеми кои ќе се надминуваат постојано и во континуитет. Еден дел од постапките и организацијата на обезбедување на уреди, услови, интернет на секаде е обезбедена комплетно во сите училишта, останаа и мал дел од училиштата. Секаде каде што тоа не постои, се снимуваат видеоматеријали, се доставуваат до децата, пишани материјали и слично, заради тоа што не можат да спроведат некаде онлайн настава. Сакам да знаете дека комисијата и денеска и утре ги разгледува дополнителните аргументации за отпочнување на настава на самите училишта.